Набавено ново возило за транспорт на цврст отпад во општина Ресен преку проектот за заштита на Преспанското езеро, спроведуван од страна на UNDP и општина Ресен, а со донаторски средства од Швајцарската амбасада за соработка. Возилото е со зафатнина од над 6 метри кубни и пред се е наменето за опслужување на домаќинства во делови од населбите каде улиците се тесни. Градоначалникот на општина Ресен Ѓоко Стрезовски истакна дека со набавката на ова возило ќе се обезбеди дополнителна поддршка за јавното комунално претпријатие Пролетер, кое во делот со управување со отпад покрива над 95% од населението во општината. Се работи за мобилно возило за изнесување на цврстиот отпад од ресенските улици. Мобилно возило во смисла на тоа дека може да оперира и во најтесните улички, градски улички, особено во стариот дел на градот, каде што големите возила со кои што во моментов располага јавното комунално претпријатие нема пристап и со потешкотии го изнесува отпадот. Во овој случај имаме зголемување на нашата оперативна моќ, зголемување на оперативните можности на јавното комунално претпријатие, бидејќи возилото кое што е со капацитет од околу 6,5 метри кубни изнесување на цврст отпад, ќе може да опслужи поголем број семејства, ќе може да опслужи поголем број на улици низ градот, каде што изнесувањето на отпадот досега претставуваше проблем. Со ова возило кое е во вредност од над 3 милиони 800 денари, се заокружува една инвестиција од повеќе од 8 милиони денари во последните 3 години, со кое што ние стануваме на ниво на Македонија лидери во прибирање на отпад по глава на жител. Значи, некаде над 90%, 95% од жителите се опслужени со подигање на отпад од врата до врата. Тоа е првата придобивка. Втората придобивка е што добиваме на квалитет со помош на ова и другите бенефити од овие проекти, како набавка на канти, контејнери, ние ќе успееме да сме прва општина во Македонија што ќе селектираме и органски отпад од домаќинството. А инаку сега тоа го правиме успешно од индустријата и од услужните дејности. Преку истиот проект претходно општина Ресен за јавното комунално претпријатие Пролетер набави и ровокопач и друга дополнителна техничка опрема во вид на инструменти и апарати кои ја зголемуваат оперативната моќ на ресенското комунално претпријатие.